Исчезна првата жена војник во ЈНА од Малешевијата, 55-годишната Лилјана Георгиева од Беровско Мачево. Пет месеци од неа нема ни трага ни глас, па нејзиниот брат, кој живее сам во трошна куќичка во селото, скршен од болка, бара одговори каде е неговата помалечка сестра, која била работник во фирма за обезбедување во општина Берово, хуманитарен активиста во Црвениот крст и крводарител со 190 пати подарена крв. И на 11-ти искочила од дома и ја снемува. И тој не пријавил. У полиција утрото дури пријавил, мислејќи дека ќе се врати. А она подигнала од банката пари. Судбината не била лесна за исчезнатата Лилјана. Таа се скршила откако малолетната ќерка и е земена и однесена во дом поради дисфункционалноста на семејството, па сега во воздухот лебдат прашањата дали е убиена или се самоубила. Или турната, или негде ако и се случило да падне, да се онесвести негде. А тоа мора да е наблизу. Абе, по пат идете со возило, негде врапче, кола го удари или еш или мачка, па го види човек. А толка човек жена да не може да ја видат, негде да ја најдат досега. Одговори бараат и нејзините соседи. Просто изненадени сме за тоа што ја нема, што не може да се најде. Но нејзините колеги од фирмата за обезбедување со кој Лилјана работела 12 години, едноставно не сакаа да зборуваат за неа, само потврдија дека во моментот на исчезнувањето таа била на болување и оттогаш им се нема јавено. Каде е Лилјана не знае ни полицијата. Според СВР Штип, нејзиното исчезнување е пријавено на 11 ноември лани. Повеќе детали околу можните траги и истрагата не сакаа да соопштат, освен дека полициски службеници работат на пронаоѓањето на несреќната Лилјана.